Општина Штип нема план и стратегија како да ги заштити од корона своите вработени, но и учениците, обвинија денеска на прес од ВМРО-ДПМНЕ. Не се сеќаваме кога последен пат командантот се состана со Општинскиот штаб за заштита и спасување, кој наместо да се грижи да ги заштити граѓаните, истиот очигледно не знае како однатре да се обезбеди од болеста. Веќе подолг период во Општина Штип се појавуваат заболени од редот на вработените. Но не само кризниот штаб, туку и раководните лица во општината не предвидуваат стратешки чекори за намалување на бројките. Освен тоа, веќе се појавуваат и првите заболени во основните училишта и градинките, кое пак затвара цели семејства во изолација, и тоа се поради несериозните мерки за заштита на населението. Општината ги презеде сите неопходни мерки за заштита и на вработените и на населението, а училиштата работат по строго утврдени мерки, возвратија од општината. Општинскиот штаб за заштита и спасување се состанува навремено и според потребите. Членовите на Општинскиот штаб за заштита и спасување се во постојана комуникација и координација на дневна основа, што значи дека се постапува секојдневно. Токму денеска волонтерските тимови на Општина Штип се на терен и помагаат на граѓаните кои не можат да ги напуштат своите домови. За потсетување, Општинскиот штаб за заштита и спасување досега има обезбедено над 23.000 заштитни маски, честа дезинфекција на улиците, јавно-прометните површини, плоштадите, конфекциите и сите места каде што има поголема маса на луѓе. Стои во реакцијата од Општина Штип.